Разликата на плати помеѓу лекарите наспроти медицинските сестри, техничарите и останатите е преголема, се огласија од Здружението на медицински сестри, техничари, акушери и останат медицински персонал. Последните покачувања, оваа разлика ги остави медицинските сестри, посебно сестрите со средна стручна спрема, по основ на коефициентите на сооднос на платите 1 спрема 3, а по основ на додатоците, каде што мислиме на дежурствата и на сите други додатоци кои што ги земаат, значи, другите групи, односно лекарите, а медицинските сестри не ги земаат, на сооднос 1 спрема 5. Законската регулатива и законската рамка предвидува сооднос на 1 према 2. Кога беа во прашање медицинските сестри во колективните договори да се признаат со високата стручна спрема, оваа црвена линија не смееше да се надмине на 1 спрема 2. Од Здружението не потенцираат кој стои зад оваа аномалија, но бараат грешката подитно да се исправи. Ние немаме ништо против покачувањата, овај, континуирани на лекарските плати, меѓутоа со односот на 1 према 2 нашиот коефициент мора да го следи. Посебно во групите на сестрите со средна стручна спрема. Потребни се во базата на колективните договори во моментот, значи, нови групи и изравнување на коефициентите на сестрите на наспрам 1 спрема 2 на коефициентот на лекарите. Во спротивно никогаш нема да бидеме задоволни и проблемот нема никогаш да биде решен. Здружението на медицински сестри, техничари и акушери ги опфаќа интересите на над 5000 нивни членови, концентрирани во повеќе општински здруженија.